Deca i stari begale pred pijan kombajner koji dive, al srede kućičino. Incidentot se slučil sinokja dodeka sred selo imalo najmalku 30 žitelji od seloto. Site tije bile vo opasnost od nesovesnosti i neodgovornosti na kombajnerot koji mašinata ja vključil i trgnal da se vozi sonea. Otad ko repna so kombajnjo ova ograda kim ja skrši. Otad kad dojde tuk ima 20 duši. Децата ако случајно не го сопреа, ќе испогаждат едно куче згази тук. Отат лупна таму кај оградата. Ако лупнеш у бандерата, дека и селото ќе изгориш. Дивењето го смирил жител од селото кој за да го сопре комбајнерот на ризик го ставил собствениот живот. Горан од кучино кој чиса на комбајнјо му беше убацен комбајнјо. У рикверс пойде, па напред он мора да се симне, ке го утепаше и него. Со едно комбе доле се разминале, скапал му ректровизор на комбето. Среќа што него утепал. Како си отидел до дома, никој не знае. Триесетината присутни жители денес се уште се во страф од она што можело да се случи. За среќа Господ вчера имал милост кон нив, па како што можело да биде, поминале добро. Повреди немаше, ама човекот симнува од колата, само што излива, разминава со кучето, комбајнот иде одно од сгазикот. Човекот за 20 секунди можеше да од сгази. Сепак, освен на неодговорниот соселанец, овдешните жители се лути и на кочанската полиција. Иако неколку пати барале интервенција, никој од нив не се појавил во селото.